Синдикатот на УПОС денеска се обрати со барање до владата и Комисијата за заштита на населението, укажувајќи дека предложените мерки се спротивни на уставот и побара изнаоѓање поинакво решение. Министерот за здравство ја информираше јавноста дека Комисијата за заштита на населението од заразни болести одлучила да ѝ предложи на владата нова мерка, која ќе ги мотивира вработените во јавниот сектор да се вакцинираат или задолжително да се тестираат на секои 72 часа. Сметаме дека ваквата предлог мерка на комисијата е противуставна. Она што посебно не загрижува е тоа што ваква предложена мерка директно задира во финансиската моќ на вработените и уште повеќе ја загрозува и онака малата економско-материјална состојба на вработените. Се вели во реакцијата од синдикатот на УПОС. Според нив, согласно член 1 од Уставот, е предвидено дека земјава е суверена, самостојна, демократска и социјална држава. Доколку вработените бидат спречени да се појават на работа поради немање сертификат или ПЦР тест, се отвара можност за прекин на работниот однос или поведување дисциплински постапки и парични казни. Предложените задолжителни ПЦР тестови на секои 3 дена ќе значат дека вработените ќе мораат да издвојат приближно 20.000 денари, односно цела своја плата. Се вели во реакцијата од синдикатот на УПОС. Од тие причини, од овој синдикат апелираат при носење одлука по предложените мерки да се изнајдат други начини за да се мотивираат вработените да се вакцинираат.